Добар ден, почитувани. Стартуваат минутите резервирани за најновата Телма амбуланта. Дали карциномот е болест што може да се излекува? Во колкава мера се ефикасни новите лекови во борбата против малигните болести? Што значи период на преживување од 5 години по аплицирана терапија? Денеска на оваа тема ќе зборуваме со доцент доктор Дева Петрова, специјалист по радиотерапија и онкологија во Аџибадем Систина. Добре дојдовте во студиото на Телма. Добар ден и добро ве најдов. Емисијата ќе започнам со една статистика на Светската здравствена организација, која што гласи дека во текот на животот, еден од пет мажи и една од шест жени ќе заболи од карцином, а еден од осум мажи и една од 11 жени ќе загуби битката со некоја форма на малигните болести. Кога станува збор за Македонија, дали е таа земја со висок ризик за заболување од карцином и за смртност од оваа болест? Така, како што кажавте, за жал, малигните болести се секогаш актуелни и по однос на стапката на смртност се во однос на останатите заболувања на второ место. Значи, се уште на водечкото прво место се наоѓаат кардиоваскуларните болести. Инаку Македонија ги прати светските трендови што се однесува по инциденцата и по стапката на смртност. Значи, тука е запазено на правило да со годините доаѓа до зголемување на инциденцата, но да речеме во високо развиените европски земји, нормално високо развиените земји во светот, она што е типично е дека се намалува морталитетот или стапката на смртност од малигни заболувања. Кај нас не можеме да кажеме дека таа се намалува, бидејќи некои статистички податоци што не се јавно достапни нели од Институтот за јавно здравје велат дека се зголемува и стапката на смртност, но сепак тој пораст на смртноста не е толку драматичен. Сепак и кај нас значи имаме можности за користење на современи диагностички методи за рано откривање на малигните болести. Она на што треба да се поработи секако повеќе е свеста кај пациентите и здравственото воспитување со цел да ги мотивираме за одреден здравствен проблем порано да се јават на лекарски преглед. Бидејќи клучна е раната диагностика. Така е, да. Инаку, она што е типично е дека нормално инциденцата на малигните болести расте, значи во општата популација и кај мажите и кај жените, како луѓето напредуваат во возраста. Значи дека да, со годините, со старењето се зголемува и ризикот од малигни болести, така да најризични групи се оние после 50-та и 60-та година од животот. Е, сега постојат одредени малигни заболувања кои што се потипични и се јавуваат на порана возраст, но генералното правило е дека со напредување во возраста, со старењето се зголемува ризикот од малигни болести. Кои форми на карцином најчесто се јавуваат кај нас? И дали тие се подеднакво застапени кај мажите и кај жените? Или постои тука разлика? Така, да. Значи, најчестото малигно заболување во општата популација е карциномот на бели дробови. Така да тој е и водечкиот карцином кај машката популација, додека пак кај жените најчесто малигно заболување е карциномот на дојка. На второ место, значи, се наоѓа кај мажите карциномот на простата, додека пак на третото место се наоѓа, значи, колоректалниот или карциномот на дебело црево. Значи, кај женската популација, освен карциномите на женскиот генитален тракт, значи дојката, женски генитали, карциномот на матка и на јајници, исто така и карциномот на бели дробови и карциномот на дебело црево, значи се едни од најзастапените малигни заболувања. Сега ќе проговориме накратко за ризик факторите. Ве, јас тука исто издвоив едно истражување кое што го спровело Американското здружение за проучување на карциномот, кое што покажува дека кај помладата популација се намалува бројот на заболени од карцином што се поврзува со пушењето и инфекциите, но расте бројот на заболени од оваа болест како последица на телесната тежина. Така. На каков начин дебелината, зголемената телесна тежина влијае на појавата на карцином и кои форми на карцином се во релација со
Така. Зголемената тежина. Знаете како за малигните болести е многу комплексно да се дискутира кога станува збор за етиологијата или етиолошките фактори, бидејќи она што можеме да го кажеме со сигурност е дека повеќе работи ни се непознати од колку што ни се познати. Значи, причините кои што доведуваат до појава на малигни болести се многу бројни. Тоа се причини кои што се поврзани со самата единка, значи со пациентот, и причини кои што се поврзани со средината, значи со надворешната средина и одредени влијанија од надвор. Она што е поврзано со пациентот, што велиме ендогениот фактор, тоа се генетските фактори. Веќе можеме да кажеме дека малигните болести се последица на настанати генетски мутации. Значи, нешто се случува со нашиот генетски материјал на одредено ниво, на одредени гени, закажуваат одредени контролни механизми кои што се одговорни за контрола на клеточниот циклус, на клеточната делба. Значи, тие механизми на кои што ја контролираат клеточната делба може да бидат стимулативни, може да бидат инхибиторни. Значи, овде настанува некој дисбаланс, практично ниту инхибицијата функционира како што треба на клеточната делба, а стимулацијата пак е понагласена. И затоа кај малигните заболувања практично доаѓа до неконтролирана делба. Тоа е она што е типично за нив. Меѓутоа, исто така, друг значаен фактор ендоген е дека постои некаков дефект во имунолошкиот одговор. Значи, не е само генетската мутација, туку постојат и одредени закажувања на ниво на имунолошкиот одговор на организмот, во смисол на тоа што нашиот организам би требало да ги препознае изменетите клетки и да ги уништи. Така е. Значи, дефектот на имуниот систем е дека тој не ги препознава, не може да ги репарира настанатите оштетувања на ниво на генетскиот материјал и како резултат на тоа, значи, продолжува понатаму, да, продолжува тој процес на неконтролирана делба или се случуваат тие сириски мутации, се пренесуваат во наредните генерации, во наредните клетки што ги добиваме како производ на таа делба и на крајот сето тоа се манифестира со појава на болест. Значи, болеста не настанува веднаш. Ние велиме дека карциногенезата, овој цел процес што вака накусо и го раскажавме, е практично процес кој што се одвива долги години. Велиме понекогаш таа траи по 10, 15 и повеќе години за да дојде до појава на манифестна болест. Значи, тоа е она што е поврзано со генетските фактори. Е сега, што се однесува сите овие промени или мутации, може понекогаш да бидат иницирани од надворешни влијанија. Тие надворешни влијанија може да бидат физички, може да бидат хемиски, може да бидат, значи, биолошки, одредени инфективни агенси, вируси, може да имаат одредени канцерогени дејства. Во однос на физичките фактори, значи, пред се тука спаѓа, да речем, изложеност на ионизирачко зрачење. Потоа, да речеме, може да биде тоа изложеност на аерозагадување. Тука имаме дел и физички и хемиски фактори. Исто така, одредени навики поврзани со пациентот, пушењето, значи како лоша навика, која што исто така има одредено хемиско влијание на никотинот како потенцијален карциноген. Што се однесува до биолошките фактори, тоа може да бидат вируси или одредени бактерии. Општо е познато кај жените дека хуман папилома вирусот е еден од ризик факторите за појавата на карциномот на грлото на матката. Нели постоеше дебата околу прифаќањето или одбивањето на процесот на вакцинација како еден од превенцијата за појавата на овој карцином. Исто така, хуман папилома вирусот е еден од ризик факторите за појава на малигни заболувања на главата и вратот, во смисол на ларинкс, значи на грклот, и исто така на мукозата во устата, на орофарингсот. Овие инфекции со ХПВ инфекции се едни од ризик факторите за појава на малигни заболувања на тие локализации. Потоа знаеме дека хроничните воспаленија, секоја хронична иритација представува одредена дразба и тоа е исто така ризик фактор. Па хроничниот гастрит, кој што е причинет, например, од хеликобактер пилори бактерија, значи, представува исто еден од ризик факторите. Значи, инфективните агенци, физичките фактори, хемиските фактори, сите тие доведуваат. Така, склоп, значи, склоп од ризици. Така, тоа е како една сложувалка, јас велам. Повеќе фактори треба да се намерат
наместат за да дојде до појава на манифестна болест. Ова што ме прашавте во врска со тежината, како би го објаснила? Значи, зголемената телесна тежина е практично дел од лошите навики што ги имаат луѓето. Тоа повлекува дека нема доволно физичка активност, так, дека нема избалансирана исхрана и доаѓа до зголемена телесна тежина. Зголемената телесна тежина, за жал, не е ризик фактор само за малигни болести. За цела низа болести. Таа е ризик фактор и за појава на кардиоваскуларни болести. Значи, прво тоа треба да не исплаши, па потоа малигните болести. Како влијае никаде таа е во склоп на сите овие лоши навики, значи е генерално лош фактор на влијание во појава на одредено заболување, но никаде има и одредено директно влијание. Така да речеме кај ендометриалниот карцином или кај карциномот на дојка, зголемената телесна тежина кај жената представува значаен ризик фактор заради одредени хормонални влијанија со кои што се поврзани овие малигни заболувања. Значи, овде хормоните кои што се нормално присутни кај жената, половите хормони, естрогените и прогестеронот, може да имаат стимулативно дејство на туморскиот раст. А знаеме дека во постменопауза, едно од местата каде што овие хормони природно се синтетизираат, бидејќи веќе престанува функцијата на јајниците, жената влегува во менопауза, е периферното масно ткиво. Таму се создава синтезата, таму се одвива процесот на синтеза на половите хормони кај жената и се смета дека практично зголеменото наталожување на масни наслаги на одредени типични нели регии кај жената и покачената телесна тежина доведуваат до зголемен ризик токму од овие малигни заболувања како што се карциномот на дојка и карциномот на матка. Значи, има одредени директни влијани и во склоп на општото влијание што го има таа зголемена телесна тежина. Доктор, ке ги споменавте хормоните. Се случува жените во менопаузата да земаат заменска хормонска терапија, бидејќи имаат изразени симптоми, препотувања, нелагодност, несоници и слично. Што велите за овој пристап со оглед на тоа дека некои истражувања велат дека го зголемуваат, дека хормонската заменска терапија го зголемува ризикот од појава на карцином? Па мислам дека тоа беше во минатото една од така актуелните теми на која што се придаваше поголемо значење. Во смисол на тоа дека не би требало непотребно да се зема таа терапија. Значи, одредени симптоми кои што се толерабилни, кои што може да речеме негативното влијание на тие постменопаузални тегови, доколку можеме да го намалиме со физичка активност, значи, да речеме, со тренинг или одредено балансирање во начинот на исхрана, може би е поедноставен метод отколку да се применат одредени лекови. Но доколку на вистина тоа го нарушува квалитетот на живот кај жената, секако дека е оправдано да се земат. Постојат одредени ризици, но сепак тие не се до тој степен да се пресудни дека секоја жена што би земала хормонски заместителна терапија би развила некакво малигно заболување. Но сепак треба почесто има некој, да прават одреден контролни прегледи. Така, има одреден ризик, но сепак тој не е пресуден и треба да се избалансира, значи каква е придобивката од таа терапија во однос на ризикот. А дали е точно дека малигните заболувања во почетните стадиуми не создаваат никаков проблем, односно не создаваат болка? Така е. Значи, велат карциномот не боли некој. Да, така е, точно е тоа. Нели обично ние велиме ако боли не се плаши, бидејќи не е нешто лошо. Така, да, со во народен говор кажано. Значи, малигните болести може да се презентираат во 4 стадиуми. Зависно од тоа кога ќе ги диагностицираме, стапката на преживување или можноста за излекување се менува. Да речеме, ако се диагностицираат во нулти стадиум, што е најидеално, кога се уште болеста нема инвазивна компонента, значи преживувањето и вкупното излекување е 100%.
За разлика од тоа како напредуваме понатаму во стадиумите, дали е тоа стадиум 1, 2, 3 или 4, стапката како напредува стадиумот на болест, стапката на преживување и на излекување ни се намалува. Да. Да речеме во првиот стадиум е 95% стапката на излекување, бидејќи станува збор за локална болест која што се манифестирала само во органот од кој што потекнува. Значи туморчето да речеме го имаме само во дојката или само во матката. Значи не е проширено ниту во регионалните лимфни јазли. Веќе во стадиум 2 и 3 може да имаме и регионална дисеминација на болеста, значи продор во лимфните жлезди, што го зголемува ризикот од далечно метастазирање. Затоа и стапката на комплетно излекување или 5-годишно преживување се намалува. Секако дека во стадиум 4, кога станува збор за метастатска болест, не можеме да зборуваме за комплетно излекување, туку можеме да зборуваме само за преживување. Постојат исклучоци за среќа и во нашава работа има светли моменти, така да има одредени заболувања, како што се да речеме семиномот или герминативните тумори на тестис кај мажите, кои што се едни од, да не кажам единствени од пример, каде што и кај метастатска болест можеме да постигнеме комплетно излекување. Но генералното правило за останатите малигни болести е дека кога болеста е метастатска, ние можеме само да ја контролираме со онколошка терапија, но не можеме да постигнеме комплетно излекување. Значи, добро е да заклучиме дека што порано го диагностицираме, толку подобри се резултатите. Толку се подобри резултатите и прогнозата. Инаку во онкологијата терминот 5-годишно преживување. Да, тоа беше моето следно прашање, што значи тоа? Тоа ние го користиме како некаква рамка во смисол да дефинираме нели излекување кај одреден пациент, бидејќи знаеме дека малигните болести се непредвидливи. Јас понекогаш во ерата на пандемијата кога им објаснуваме на пациентите, велам, слични се како короната, малигните болести. Значи, се ке превземете, нови ликови ке се откријат, се сме никако на дофат до она да се избориме и повторно, нели вирусот или во случај малигната болест е некако во предност пред нас. Така да не можеме, има малигни болести кои што може да се вратат и по 15, 20, 30 години. Сме имале такви случаи. Затоа ние го земаме 5-годишното преживување како некој репер за да се направат одредени анализи за тоа колку е успешна одредена терапија или каков ефект постигнала или каков е текот на лекувањето кај одредено заболување и кај нас е тоа некако равно на излекување. И затоа после петата година веќе и контролите кај пациентите ги проречуваме на еднаш годишно, два пати годишно и слично. После 5 години сметате дека пациентот е излекуван или пак карциномот се става под некаква контрола и се смета за хронична болест? Да, го сметаме, де факто е хронична болест, значи малигното заболување, затоа што рековме, не знаеме кога повторно може да се врати. Да се врати, така. Но 5 години, кога ќе поминат од иницијалната диагноза, сметаме дека пациентот тоа е излекуван. Така. Се уште советуваме да доаѓа на редовни контроли, но тие се поретки. А има ли форми на карцином што полесно се лекуваат во однос на другите, како и малигни заболувања кои што едноставно не одговарат на терапиите? Да, така е. Значи, постојат и такви ситуации. Не сите тумори се подеднакво сензитивни на терапијата што се применува. Значи, кога станува збори за радиотерапијата и за хемотерапијата, постојат тумори кои што се хемо или радиосензитивни, каде што и со помал број на циклуси на хемотерапија и со помала доза на радиотерапија може да се постигне одреден добар ефект, но да речеме постојат и тумори кои што се хемо и радиорезистентни, значи каде што кои се тие најчесто? А најчесто да речеме еве се смета дека малигниот меланом спаѓа во групата на хемо и радиорезистентни тумори. Тоа е тој карцином што се на кожата? Така е, тоа е тумор на оној пигментен тумор на кожата, значи со потекло од меланоцитите. Така да до предизвестно време, до појавата на ерата на паметните лекови, биолошката терапија, освен хирургијата, во лекувањето на ова малигно заболување, речиси да немавме некој голем избор.
но токму заради постоењето на ваков тип на тумори кои што биле резистентни на таа стандардна досегашна терапија, значи на хемо и на радиотерапија, правени се голем број на клинички испитувања со цел да се види дали постои некоја потенцијално ефективна терапија кај овие тумори и за среќа или во новава ера на онкологијата, во ерата на биолошката, целната и имунотерапијата, се изнаоѓаат нови современи методи на лекување кои што може да бидат ефикасни токму и кај ваквиот тип на тумори кои што претходно биле резистентни на хемотерапија. Но некај сите, сепак и тука постојат одредени предуслови кога може да се примени одредена биолошка или имунотерапија и да таа да биде ефикасна. Во денешната емисија детално ќе разговараме за новите терапии, но прето би сакала да се задржим уште малку на начинот на диагностицирање. Вели, како што ни појаснивте, раното диагностицирање, откривање на болеста е клучно за текот на лекувањето. Дали со еден општ преглед, кематичен лекар, може да се постави една ваква диагноза? Да речеме, правиме анализа на крвта и серумското железо е многу ниско. Треба ли да е тоа аларм дека може би се работи за ваков проблем? Да, не секогаш. Значи, генерално со еден општ преглед, хематичен доктор, не можеме да дознаеме многу работи кои што ни се битни за рано диагностицирање на малигното заболување. Но она што е битно, јас секогаш тоа и со студентите по медицина, значи го дискутираме со колегите идни, значи дека е многу важно лекарот да има трпеливост и да му даде можност на пациентот да се искаже. Значи прво да го сослуша каков проблем има. Ние често пати во медицинската пракса имаме ситуации да пациентите ги испраќаме на разноразни клинички изследувања, значи ќе поминат се и се што, ќе се потрошат еден куп ресурси, долго време ќе чекаат за да ги закажат тие испитувања и на крајот, кога ќе дојде моментот нели да се постави диагноза, секогаш фали она клучно испитување што не е направено. Значи, прво е важно, кога ќе дојде на преглед кај матичниот лекар убаво да го ислуша пациентот каков проблем има. Затоа што ретко кога кај нас некој се јавува на преглед без проблем. А да речеме, базичните испитувања, како што рековте, крвна слика, биохемиски анализи, може да ни бидат некаков водич кон тоа што понатаму да правиме со тој пациент. Ако има анемија, не мора секогаш, за да не се уплашат гледачите, нели не мора секогаш тоа да значи дека имаме присуство на некое малигно заболување. Но може да значи дека има некаква хронична загуба на крв која што доведува до појава на анемија. Тоа во некојаш може да бидат физиолошки по некојаш ситуации. Например, обилен менструален циклус, тоа се јавува дури и кај девојчиња во пубертет и слично. Но ако е тоа по возрастна популација, да речеме, тогаш треба да се направат некои дополнителни испитувања со цел да се исклучи евентуално присуство на малигно заболување. Најчесто како причина за анемијата се јавуваат малигни заболувања на гастроинтестиналниот тракт. Тоа може да биде малигно заболување на желудник или малигно заболување на дебело црево. Она што треба да го прашаме пациентот дали има никакви проблеми, значи со столицата, дали има некои нередовни столици, диареи, да речеме нагон за повраќање, мачнина или чувство на киселина во хранопроводот и слично, за да не наведе дека има и некои други тегоби освен присутната анемија кои што би не упатиле на тоа дека може би се работи за нешто такво, да се посомневаме. Постојат некои минимално инвазивни диагностички методи кои што може да се применат во таква ситуација, како што е тестот за окултно крварење во фецес, бидејќи некогаш тоа крварење е макроскопско, пациентот може да го види со голо око. Да, но често не може како, да е невидливо. Но често не може да го види и во тој случај може матичниот лекар да индицира правење на тест за окултно крварење. Се носи само примерок од изметот, се проверува дали има трагови од крв, доколку има. Тоа ни е уште еден показател дека пациентот треба да се упати на дополнителни ендоскопски испитувања, како што се гастроскопијата и колоноскопијата. Значи, повеќе колоноскопија, но никогаш може во истиот так да се направи и гастроскопија. Да. Докторке, што е со преморот, со хроничниот умор? Може ли да биде сигнал за малигно заболување?
Така е, може хроничниот примор е може да биде во смисол на поврзано со присуство на анемија. Може да биде знак за присуство на одредено малигно заболување, но не е правило. Но не е правило. Но доколку хроничен замор човек чувствува, или треба да се јави на преглед за да се направи еве анализа на крвна слика да видиме да не е посреди некоја анемија или некои други параметри во биохемиските анализи кои што ќе не наведат на евентуално постоење на одреден проблем кој што е поврзан со тој замор. Денеска често пати се случува да луѓето чувствуваат умор бидејќи темпото на живот е такво, така да не можам да кажам дека тоа е некој типичен симптом на малигна болест. Но, да речеме, оно што е типично за малигните болести, и тоа посебно кога се веќе во понапредната фаза, е губиток во телесна тежина. Да изгуби повеќе од 5-10 килограми за некој краток временски период од неколку 2-3 месеци, тоа е веќе значителен губиток во телесна тежина. Потоа секој симптом кој што перзистира подолго време, не значи за било кој симптом ако трае 2-3 дена или една недела, веднаш дека е алармантно и треба да се јавиме на преглед, но ако нешто трае еден месец или подолго, тогаш веќе значи дека постои некој посериозен проблем и треба да се јавиме на преглед. Не треба да се игнорира така и треба навремено да се поеде така на лекар, да се утврди, за да, што се работи. Да, нутни потења како дел од општата симптоматологија така кај малигни болести. И пота останатите симптоми може да бидат специфични, поврзани, зависно од тоа каде е проблемот. Жената што е со карцином на дојка може да напипа тврдина во дојката, секрет од мамилата, со карцином на бели дробови пациентот ќе има кашлица, крвав исплувок, отежнато дишење, со карцином на желудник ќе биде губиток во тежина, повраќање, темна столица поради крварење, значи од желудникот, да речеме со карцином на гениталните органи, кај жената може да имаме неправилни менструални крварења, пролонгирани менструални циклуси, крварења помеѓу менструалните циклуси, кај карциномот на ендометриумот, кој што се јавува типично во постменопауза, може да се јават крварења кај жена која што е веќе во менопауза, да, што е еден од главните симптоми на ендометриалниот карцином, и тоа треба секако да ја наведе без исклучок жената да се јави на гинеколошки преглед. Потоа карциномите на мочниот меур може да дадат крвава урина, значи нешто што е видливо, тоа ќе го примети пациентот. Не секогаш е дефинитивно знак за малигна болест. Но може да е камче, треба да се исклучи. Да, но треба да се доиследи за да имаме дефинитивна дијагноза. Тука ќе пуштиме еден блок реклами, а веднаш потоа продолжуваме со нашиот денешен разговор. Еве ќе проговориме и за тумор маркерите, дали треба да се прават превентивно или само доколку е потврдена дијагнозата. Почитувани, останете на Телма. И тие, и тој, и разигранава господја. Фанта ги нарекува луѓето кои го обојуваат светот. Потребни се повеќе такви разиграни луѓе, зашто не сакаме сивилото да победи. Со доцент доктор Дева Петрова, специјалист по радиотерапија и онкологија во Аџи Бадем Систина, денеска зборуваме за карциномот. Дали е тоа болест, што може да се излекува, кои се начините на диагностика и новите терапии, секако колку се тие ефикасни. Доаѓаме до начинот на диагностика. Ги споменав предмалку тумор маркерите, тоа се лабораториски анализи што се прават преку крв. Некои тумор маркери опфаќаат еден орган, некои опфаќаат повеќе органи. Така. И сега некако логично ни доаѓа
Дали може превентивно да ги направиме овие тестови за да бидеме сигурни дека се е во ред со нас? Не, не, никако, никако. Тоа не го препорачуваме на никој. Понекогаш ни се случува во пракса да дојде пациент, дури што нема диагностицирана малигна болест, и да каже матичниот лекар или некој пријател од семејството што е лекар, сакајќи да му направи услуга, да, нешто да се тестира во смисол рано да се открие ако има нешто, го упадиле да направи туморски маркери. И сега направена една огромна палета на туморски маркери. Секогаш ќе се најде, како што ме ние, како забеља, да, нешто што е зголемено, но тоа не мора ништо да значи. Значи, покачен тумор маркер не секогаш значи карцином? Не. Може од други причини да се покаче? Може, да. И затоа не се прави во диагностички цели. Значи, има одредени туморски маркери, секогаш од секогаш има правило и исклучок. Значи, има одредени туморски маркери кои што се специфични и кои што може и во диагностички цели да се користат. И точно се знае, дефинирани се кои се тие. Да речеме како простата специфичниот антиген кај мажи. ПСА, значи, ако не се лажам. Така. Значи, тој може да се прави кај мажи над 50-та или 60-та година како скрининг метода заедно со уролошкиот преглед. И да се прави корелација помеѓу тие две работи, да видиме ако е нормален и ако е уреден уролошкиот преглед, во ред е. Ако е зголемен ПСА, повторно не значи дека е тоа карцином на простата, но да речеме ќе се следи каква е таа вредност, ќе се даде, ако сметаме дека може да е последица на воспалителен процес, ќе се примени одредена терапија, ако тој не се намалува, ќе се премине кон следната метода на диагноза, а тоа е биопсија. Значи, во онкологијата единствено нешто што е веродостојно и што е дефинитивно е хистопатолошката диагноза. Без биопсија ние немаме доказ за малигна болест. Најмалку од се се релевантни тумор маркери. Може ли ти да бидат мирни покрај тоа што болеста прогресирала? Да, токму заради тоа. Може да бидат и лажно позитивни и лажно негативни. Значи, не се ни строго специфични, ниту строго сензитивни. Затоа не се применуваат во диагностички методи, реков, еве, одредени како ПСА може, во корелација со одредени клинички исследувања. Често пати така, туморските маркери ние ги користиме во клиничка пракса за следење. Бидејќи кога почнуваме со одредена терапија, ако го направиме туморскиот маркер и тој ни е зголемен, можеме да го пратиме ефектот од терапијата со контролни тумор маркери. Ако тие се намалуваат, значи тогаш велиме дека терапијата има одредена ефикасност. Но тоа сепак ќе го потврдиме и со други радиолошки изследувања, компјутер или слично. Значи, и тогаш не се ослонуваме само на туморските маркери. Да, може да се користат, значи, за следење, во тек на третманот, но за диагноза не. Да ги поканим и гледачите, еве, да може да се вклучат во денешната емисија на телефонскиот број 3076677. Почитувањето овој момент емисијата ќе биде контактна. Добре дојдени се вашите прашања на темата на која што говориме. А доколку се потврди диагноза карцином со биопсија или пак се уште не е потврдена, какви снимања се препорачуваат кај пациентот за да се да се види какви промени, до какви промени довел карциномот. Така, да. Дали се едно, дали ќе се направи магнет, компјутер? Да, зависи, сето тоа зависи од локализацијата на туморот. За одредени локализации преферираме одредени исследувања, за други пак други. Да речеме кај туморите на мозок се преферира магнетната резонанца на мозок. Кај карциномот на бели дробови пак се преферира компјутерската томографија. Компјутер, иако некој ткиво, така. Така е, да. Во однос на прегледот кај женските генитални органи, тука од особено значење ултразвучниот преглед, гинеколошкиот преглед под спекулум и земената биопсија, а понатаму можат испитувањата да се прошират со магнетна резонанца, ако сакаме да видиме што се случува со соседните органи, регионалниот лимфен базен и слично. Во диагнозата кај малигните болести, најпрво е битно да ја поставиме хистопатолошки диагнозата, да потврдиме дека се работи за малигно заболување.
потоа ги користиме сите расположливи диагностички методи, што се соодветни за локализацијата, за да видиме колку одредено малигно заболување е проширено. Значи, да го одредиме клиничкиот стадиум на болест, бидејќи од тој стадиум понатаму ќе зависи пристапот во нашето лекување каков ќе биде. Секогаш се испитуваат, ако се работи конкретен пример за дојка, основните испитувања кај карциномот на дојка подразбираат ехо и мамографија. Ако се види нешто, се прави дополнителна биопсија. Откако сме ги завршиле овие диагностички процедури, ние знаеме што ни се случува локално и регионално, но не знаеме што се случува во белите дробови, во црниот дроб, значи во абдоменот. Затоа пациентите дополнително прават ренген на бели дробови или ехо, ултразвучен преглед на абдомен, како базични испитувања, или евентуално компјутерска томографија на бели дробови и на абдомен. Со цел да потврдиме дека болеста нема далечни метастази. Така. Ако е така, ако е болеста локална или локорегионална, тогаш може да се примени и локален третман, како што е хирургијата, после што би се одело понатаму со другите онколошки или радиотераписки третмани. Некаде да речеме, и покрај тоа што не е далечно метастазирана болеста, ако имаме проширување во лимфните жлезди, а немаме далечни метастази кај дојка, може исто така лекувањето да се отпочне прво со хемотерапија, со цел да се намалат тие жлезди, да се намали тој тумор, за да се пристапи кон безбедна хирургија. Бидејќи основната цел на онколошката хирургија е да се ресецира во здраво. Ако ние го извадиме туморот, а ресекционните ивици тамо каде што пресекол хирургот се уште имаат туморски клетки, не сме постигнале соодветна онколошка хирургија. Значи, не сме постигнале... тие клетки потоа повторно ќе се размножат и ќе се врати значи, болеста. Целта ни е затоа, ако имаме некоја метода која што може да ни ја направи хирургијата да биде побезбедна, ја применуваме предоперативно за да потоа хирургијата ни биде поуспешна. Имаме двајца гледачи, ќе ги вклучиме во програма, ќе ги замолам во интерес на времето нивните прашања да видат што поконцизни. Добар ден за првиот од нив. Ало, добар ден. Повелете. Вака се јавувам. Поздрав голем до докторката и до вас. Ви и сакам само кратка да бидам и да ве прашам за операцијата е направена пред 15 месеци. Резултатите се добри, хемотерапија се примаше, имунотерапија се примаше и сега се оде на тамоксофенот. Ме интересира, дали тамоксофенот е штетен за примање или е во добра насока кај пациентот? Некој подпрашање да не имате, докторке? Не. Порете ви благодарам за вклучувањето. Ајде да го вклучим и следниот гледач да не чека, па ќе ги дадете двата одговори заедно. Добар ден. Добар ден. Повелете. Се извинувам. Сакам, докторката, да ја кажам. Јас на ехо беше снимав. Нешто со стомакот, со тревата или со желудникот имам проблем. Што да јадам? Толку течна столица ми бегуват. Не можам да се задржам дури да отидам до тоалет. Така ми ова сега некои таблетки пијам на вечер да ми се свери столицата. Оди печна ехо ми кажа докторката што ме снимаше да нема некои така немам некои проблеми и да одам да видам да испитам следно предпоставувам прашањето ви што треба да испитате за да се потврди точната диагноза. Ви благодарам за вклучувањето во денешната емисија. Повелете. Да. Првата пациентка предпоставувам стана збор за карцином на дојка опериран. Превентивно е спроведена целата терапија. Тамоксифенот е дел од таа терапија, бидејќи најверојатно се работи за хормон зависен тумор. Секако дека не може да биде штетен, што го препишале колегите, сигурно е корисен. Дека има одредени нус појави или несакани ефекти, може да има.
доведуваат тамоксифенот до хиперплазија или задебелување на ендометриумот на утерусот и затоа е потребно еднаш годишно да се оди на редовни гинеколошки прегледи во тек на терапијата со тамоксифен. Значи тоа би бил советот за таа пациентка. Да оди на редовни гинеколошки прегледи за втората пациентка, бидејќи има зачистени течни столици, направен е ултразвучен преглед, но тој не е соодветен за да се даде коментар за дебелото црево. Тој може ниту за желудникот, значи тој е соодветен да ни каже каква е состојбата со црниот дроб најмногу. Што се однесува до понатамошните исследувања, треба да се исклучи прво некој инфективен агенс, да се направи микробиолошко испитување на фецесот или на изметот, за да нема некоја бактерија, доколку тоа е негативно, окултен тест за окултно крварење, ово што го споменавме, да. И на крајот колоноскопија. Да, и дефинитивно, ако не поминуваат теговите, да се направи колоноскопија. Така, златен стандард е колоноскопијата. Да придеме на терапиите, зошто кај некои пациенти хемотерапијата дава ефект, кај други нема никаков? Има ли некои истражувања кои што дават одговор на ова прашање? Вака сега во последно време многу е актуелно во медицината, во посебно во онкологијата, да се прават специфични генетски молекуларни тестирања со цел да се види која терапија за соодветен пациент ќе биде најадекватна. Значи, за да направиме еден индивидуално, да направиме индивидуално планирање на третманот. Значи, на кој начин се прави, докторке, тоа генетско тестирање? Се испраќа, значи, и постојат повеќе типови на тестирања. Добро. Она што е во моментот актуелно мултигенетското тестирање, постојат повеќе такви различни платформи, производители на тие платформи за генетски тестирања. Во главном тестирањето се прави на биоптичниот или на оперативниот материјал, значи, на ткивото. На ткивото од карциномот. Ткивото, така. Може да се земе, значи, и крв. Добро. За да се направи испитување на телесна течност или на крв, бидејќи може да се направи испитувањето на тие циркулирачки, значи туморски клетки кои што може кај одредени пациенти да бидат присутни во циркулацијата, но во главном тестирањата се прават на ткиво. Дали е тоа од биопсија или од оперативен материјал. Некогаш овие тестирања, значи, се необходни за планирање на третманот, а кај одредени заболувања постојат стандардни протоколи кои што велат прво се оди со хемотерапија, па потоа доаѓаат во предвид дури кога болеста е метастатска, значи тогаш доаѓа во предвид да се користи некоја друга специфична или таргет терапија. Исто така постојат и одредени тестови кои што се прават за хемосензитивност, ова што ме прашавте, хемосензитивност на одреден тумор, на одредени цитостатици, но генерално препораките за лекување на пациентите, посебно кај превентивното давање на хемотерапија, се дефинирани. Да речеме, зависно од локализацијата, веќе низ клинички испитувања е потврдено соодветниот хистолошки тип на тумор, на кои цитостатици е осетлив. И затоа се дефинирани протоколите по кои што се лечат одредени малигни болести. И тоа е дефинитивно. Но во ново време, предноста на овие мултигенетски тестирања е тоа што може кај одредени пациенти да постојат одредени генетски мутации кои што кај други пациенти ги нема. И зависно од тоа, ние ја применуваме таа таргет терапија. За да примениме таргет терапија, значи или целна терапија, мораме прво да знаеме дали кај пациентот постои тој соодветен таргет. Или таа мутација или треба експресија. Повеќе гени да се поклопат за лекот да одговара? Значи, за лекот да одговара може да биде доволен и да биде доволна и мутацијата само на еден ген. Да речеме, ако имаме мутација на АЛК генот, АЛК мутација, се користи соодветна таргет терапија која што го ја таргетира само таа мутација. Ако имаме EGFR мутација, значи постои соодветна терапија која што ја таргетира само таа мутација. БРАФ мутацијата, она што е ново во третманот на веќе не е ни толку ново, неколку години наназад се преминува на малигниот меланом. Исто така ни дава за право, значи присуството на таа БРАФ мутација да примениме биолошка терапија во лекувањето на пациентите со
меланом, но таа терапија се преминува или во напреднати стадиуми, или кога болеста е метастатска. Генерално, кај ранните стадиуми на болест се оди, значи, со тие стандардни протоколи, или хирургија, или пак само дополнително превентивна хемотерапија. И колкава е ефикасноста на овие нови терапии? Да кажем, еве, ако го земеме како пример белодробниот карцином и малигниот меланом, како малигни заболувања најтипични, кои што најголема примена на оѓаат овие целни терапии, имунотерапии, можеме да кажеме дека големо поместување е направено во ефикасноста од терапијата. Ако предходно просечно некое преживување било кај белодробен метастатски карцином година или две, да речеме сега има пациенти кои што со метастатски карцином на бели дробови третирани со целна терапија може да преживуваат и по 5, 6, 7, 8 години. Значи едноставно има значително поместување, но проблемот е што таа не е терапија која што е одговара на сите. Така. Значи, треба да има пациентот соодветна мутација за да биде кандидат. Добар кандидат за никогаш не се терапия. Случува да ги направиме тие генетски тестирања. Сега, што ни е предноста на овие тестови? Предноста е што ни даваат можност да ја согледаме целокупната ситуација. Дали имаме или немаме таква мутација, за да знаеме дали кај пациентот ќе примениме целна терапија или ќе си го продолжиме лекувањето со хемотерапија. Има ситуации каде што нема да откриеме присуство на ниту една мутација. И кај пациентот не нема да биде кандидат ниту за целна, ниту за имунотерапија. Повторно ќе мора лекувањето да го продолжиме со хемотерапија. Но овие тестови ни даваат за можност да ги селектираме пациентите и на тие кај кои што постои можност да им ја дадеме таа можност. Другите, каде што ја нема таа можност, бар знаеме дека се сме направиле и дека ќе продолжиме да си ги лекуваме стандардно. Двајца гледачи очекуваат да постават прашање. Добар ден за првиот од нив. Добар ден. Повелете. Поздрав за докторката. Би сакала да поставам едно прашање, да прашам мислење на докторката за фиброаденомина дојка. Имам фиброаденоми околу 5 години, кои што се следат редовно на секој 6 месеци. Немаат промени, не растат. Направена е мамографија, имам 37 години. Лекарите кои што ме следат препорачуваат да останат така, да не се вадат. Би сакала мислење од докторката да колку би можеле фиброаденомите да прогредираат во некоја форма на карцином. Тоа е вашата дилема и вашиот страф. Ви благодарам за вклучувањето и следниот гледач ќе го слушнеме со прашање. Добар ден. Ало? Добар ден, во програма сте, повелете. Јас сум. Добар ден до докторката и до вас. Добар ден. Премолам едно прашање за докторката. Оперирана сум од дојка пред 10 години. И примав анастрозол. Но, бидејќи сум од натрешна са, не ми ги доставуваат. Таблетките е 5-6 месеци сум без таблети. Дали е доволно или... Или треба да продолжите понатаму со терапијата. Да продолжам. Така, ви благодарам за вклучувањето во емисијата. Повелете. Да, еве, ова ни е како некоја интерна анкета, значи пациентките од женски пол кои што се јавија најчесто имаат проблем со дојките, со карцином на дојка, така да ова ни потврдува дека сепак е женската популација, тоа е најчестото малигно заболување. Во првиот случај тоа е фиброаденомот е бенигни тумор на дојката, не треба да се грижи пациентката, но треба да оди на редовни контроли. Ретко се случува, јас да не кажам, исклучително ретко сум видела во клиничката пракса некој бенигни тумор, типот на фиброаденом, малигно да трансферира, но не е исклучено. Препораките се дека кога туморот е веќе околу 2 сантими, значи и поголем, дека треба да се хирушки одстрани. Тие што се до 1 сантим фиброаденоми може само да се следат редовно со ехо и мамографски прегледи. Дефинитивната проценка сепак останува тука на радиолозите. Тој што го прави прегледот, според карактеристиките што ја има таа промена, да процени колкав е ризикот и да советува дали треба пациентката да ја извади таа промена хирушки или не.
Во однос на вториот случај, не разбрав само колку долго ја прима пациентката терапијата. 10 години, колку што разбрав, била оперирана. Да, 10 години поминали од операцијата. 10 години, сега не знаеме ако е ова одма после операцијата започната хормонска терапија, тогаш е доволна. Нема потреба да ја продолжува. Меѓутоа, ако 10 години поминале од операцијата, но во меѓувреме имало некои други настани заради кои е препишана таа терапија, тогаш треба најдобро да си се консултира со, во секој случај, со матичниот онколог. Но максималната превентивна хормонска терапија која што се јавува, која што се дава после операција на карцином на дојка е во трајање од 10 години. 10 години. Да. Што се оние пациенти кои што покрај стандардната терапија сакат да употребуваат и некои алтернативни методи на лекување? Што им советувате ако ви кажат дека ќе земат масло од канабис, например? Да. Речи си сите што се болни од карцином го земаат. Да, тоа значи дека маркетингот на тој производ е многу подобар, поуспешен од колку оваа стандардна терапија наша онколошка. Значи, ние пред се велиме дека пациентот треба да се јави кај стручно лице, кај онколог, кај радиотерапевт, кај доктор кој што ќе го води, кој што ќе му препише терапија што е според соодветни протоколи. Понатаму, ова што го велите вие, употребата на канабисот, разни витамини, други така, комерцијални препарати, тоа, така ги има... дали е витамин воопшто, но го зема, така, 10-12. Да. Има мал милион такви препарати, дури кога ќе не прашаат за мислење пациентите, искрени од одговора дека поголем дел од тие препарати дури за нас се непознати. Ние тоа го оставаме на личен избор на пациентот, бидејќи и законот кај нас дозволува да пациентот самостојно може да си го земе канабисот или маслото од канабис. Не го советуваме како дел од стандардната терапија, посебно кај тие пациенти кои што не имаат никакви тегоби, рана, ран стадиум на болест, каде што се имаме комплетно излекување. Не сметаме дека имаат тие никакво директно влијание врз контролата на туморите, значи и на малигните болести, но никогаш може да помогнат. Тоа е дел од онаа комплементарна медицина, што во светот, да речеме, си е институционализирана. Си има посебни институции кои што се бават со оваквиот тип на третман и така пациентите има кои стручно да ги води низ тоа. Ние, значи, велиме дека доволно е да се применува физичка активност умерена, значи да имам избалансирана исхрана, може да се користи... Советувате промени во исхраната? Во однос на исхраната велиме избалансирана. Значи, се она кое што ние обично велиме кога имаме проблем од утре, значи од утре ќе пијам 7 сок наутро, ќе појадувам наутро и тоа трае така се до следниот проблем. Кога ќе се реши проблемот, забораваме на тие работи. Ние им советуваме, значи, доколку можат да си посветат поголемо внимание, да си имаат редовни оброци, значи, да не биде тоа еден оброк во тек на денот преобемен и толку. Но не радикални промени, некој станува веган, не комплетно исклучување или диети, не. Не. Сфрлат месо и мисни, не. Преработки? Не. За нас важи правилото, како онколози, дека треба да се јаде избалансирано. Добра. И свеж зеленчук и овош и протеинска храна, значи млечни производи и месо, но да не биде тоа сеа месо секој ден или да нема воопшто зеленчук или житарици. И најважно од се да имаме физичка активност покрај исхраната. Никакви комплетни забрани или рестрикции има пациенти кои што не сакаат воопшто ништо сладко да каснат, да, затоа што некој кажал дека се што е бело, брашно, шеќер и сол, нели комплетно храни со тоа. Да, не, имаме и такви примери каде што луѓе биле на ригорозни диети па да речеме, комплетно се истоштиле, дошле во кахексија, само туморот останал. Значи, туморот си наоѓа начини како да се исхрани и ние не можеме преку такви методи да го тоа контролираме. Но во склоп на навиките на живот, значи треба да си ја менуваме, да го менуваме начинот на исхрана на позитивно, она што рековме, да не сме прегојазни, да имаме една просечна, нормална телесна тежина, да имаме физичка активност, да тренираме, да вежбаме и да се јавуваме на редовни прегледи. И на скрининг прегледи. Скрининг прегледите, така.
После 40-та година редовно? Да, за дојка ехо и мамографија. Значи после 50-та година окултен тест за крварење, после во изметот и после 60-та година ПСА. Јас ви благодарам за вашето денешно гостување и за исцрпните појаснувања на сите наши прашања, но и на гледачите. Ви благодарам на поканата, ми беше задоволство. Доцент доктор Дева Петрова, специјалист по радиотерапија и онкологија во АДЖИ Баден Систина, беше нашата денешна гостинга. Ви благодарам за вниманието со кое што не следевте. До гледање.